Натпревари во фудбал, кошарка, одбојка и тенис за машки и женски организира колеџот Јахја Кемал на крајот од овој месец. Целта е, како што велат, да се мотивираат учениците да посветат повеќе внимание на науката, образованието, но и на спортот. На натпреварот можат да учествуваат само ученици од девето оделение од општините Боговиње, Желино, Теарце, Јегуновце, Брвеница и Тетово. Од секое училиште можат да учествуваат повеќе ученици, во зависност од тоа колку натпреварувачки екипи се и во кои спортови ќе учествуваат, а задолжително е со нив да биде и наставникот по физичко образование. Пријавувањето за натпреварите е најдоцна до 24 месецов. Од колеџот Јахја Кемал информираат и дека ќе бидат обезбедени сертификати за учениците што ќе учествуваат, а за училиштата кои ќе освојат прво, второ или трето место ќе им се додели пехар. Велат дека од денот на отварањето, Јахја Кемал постојано организира научни, социјални, културни и спортски активности.